Во 2022 година, во сообраќајни несреќи во Албанија животот го загубиле 164 лица или 59 лица на милион жители. Оваа бројка е повисока од просекот на Европската унија 46 жртви на милион жители, покажуваат податоците објавени од Евростат. Албанија е на шестото место, прва е Романија која го држи рекордот со 86 смртни случаи на милион жители. А најмал број на загубени животи во сообраќајни несреќи има во Шведска, 22.